Во пресрет на 8 март, во изминатите неколку дена, целокупното внимание на фирмите, претпријатијата и институциите во Кочани, Виница и пошироко е свртено кон празнување на Денот на жената. Со ведро расположение, свечено дотерани, претставничките на понижниот пол му се препуштаат на уживањето кое го носи прославувањето на нивниот празник во весела ресторанска атмосфера. Угостителите и музичарите имаат полни раце работа, бидејќи прославите на жените од кочанските фирми, организации и институции се надоврзуваат една на друга. Повеќекратно зголемување на прометот бележат и трговските дуќани за продажба на цвеќе, сувенири, потоа парфимериите и бижутериите, кои нудат убаво спакувани подароци. Сепак на 8 март најмногу му се радуваат децата, кои со скромни подароци искажуваат својата огромна љубов кон мајките и жените. Особено активни се учениците кои на своите воспитувачки, учителки, наставнички и професорки им подаруваат цвеќе, но и други повредни работи. Кога сме кај цвеќето, да напоменеме дека во последните години Македонија за увоз на цвеќе од Холандија, Еквадор и Колумбија троши по околу 1 милион евра.